се крати во програмата за превенција на кардиоваскуларни болести, иако тоа е причината број еден за смртност глобално, па и во нашата земја, се крати во програмата за организирање и унапредување на крводарителство, превентивна здравствена заштита, задолжителна имунизација, спречување на бруцелоза, спречување на туберкулоза, иако имаме пораст на случаи на туберкулоза и тоа сериозен пораст, за заштита од ХИВ и активна здравствена заштита на мајките и децата. Програмата за здравствена заштита на мајки и деца се намалува за 3 милиони денари во предлог буџетот, а пред само два месеци Комитетот за заштита на правата на детето при Обединетите нации изрази загриженост во септември 2022, изрази загриженост дека државата не инвестира доволно во здравствена заштита на мајките и децата, а веднаш два месеци потоа оваа програма се крати. Буџетот на програмата за ХИВ изнесуваше 90 милиони денари во 2018 година, кога се лекуваа 200 пациенти со ХИВ. Во 2023, пет години подоцна, буџетот е ист, а очекуваме да се лекуваат 400 пациенти со ХИВ.